на движењето Знам Максим Димитриевски. Господин Димитриевски, добро вечер, добро дојдовте во Дневникот. Добро вечер, добро ве најдов, среќен празник и на вас и на гледачите. Да, вчера го одбележавме 2 август, Илинден. Бевте дел од делегацијата која што присуствуваше на Пелинце, предводена од премиерот Христијан Мицковски. Верувам го слушнавте неговиот говор, она што имаше да го порача до граѓаните. Претпоставувам сте ги слушнале говорите и на останатите претставници на државниот врв. Како ви изгледа од она што го слушавте? Успеавме ли да ги зачуваме и да ги продолжиме идеалите на илинденците и на сномците? Убаво одбележување на празникот, особено во Пелинце. Јас секоја година сум таму. Ја предводев општинската делегација и високи претставници на државниот врв, секако го испочитувавме денот. За жал, мора да констатирам дека, иако основните заложби на Знам како нова политичка партија се темелат на Асном или на Илинден, сепак постоеа политички гарнитури во државата кои се откажаа од тие свети датуми, бидејќи фактот е дека Асном е избришан. Не постои во уставот, или една политичка гарнитура се дрзна да чепне по тоа најсветото за сите македонци и за сите граѓани на Македонија. Од друга страна, сметам дека Крушевскиот манифест во одредени моменти од страна на одредени етнички заедници во државата беше толкуван по принципот да се создаваат дополнителни права на одредени заедници со менување на уставот, кои што не одеа во насока на дооформување на државата, туку во нејзина трансформација од прост вид во сложен вид на држава, а дополнително и одредени политички аналитичари, чии што гледам деца денеска се активни во одредени политички партии, го наметнаа наративот мултиетничка држава, што по теорија на држава и право не постои. Постојат прости сложени држави, републики, монархии, федерации, конфедерации. Македонија е република, таква треба да остане, така ја дефинирал и Крушевскиот манифест, но тоа е што е, поминавме низ тој период. Битно е дека оваа влада и нејзините основни заложби се да ги сочува основните вредности на Крушево и Асном. Но дали сите еднакво го почитуваме празникот? Вчера на Мечкинкамен требаше да биде присутен претседателот на Собранието Гаши. Тој одбра наместо во Крушево да оди на некоја светска конференција за претседатели на Собранието. Дали доликува на еден претседател на Собранието Илинден, 2 август, одбележувањето да го замени со светска конференција? Апсолутно не доликува, се знае редот секогаш. Претседателката или претседателот на државата е секогаш на едно од трите места, премиерот на второто и претседателот на собрание на третото, но тоа треба тие сами да си го расчистат. Дали ќе живееме во еден лажен свет, во кој што ќе си покажуваме лице едни на други, или пак ќе се соочиме со фактот дека Македонија е независна држава и дека им припаѓа на сите нејзини граѓани, но при тоа се вика Македонија, која што сакаме да ја делиме сите, но и да ја надоградуваме. Ако вие не ги почитувате елементарните датуми за создавање на државата и државноста, тогаш де факто не ја почитувате ни државата. Но од друга страна, следејќи ги историските текови, можам со сигурност да потврдам дека оваа држава немаше да постои доколку не беа македонците. Основните заложби на нашите предци, на македонците, на македонскиот народ, всушност ја создадоа оваа држава. Да зависевме од волјата на останатите, како што денеска ги нарекуваме етнички заедници, а во минатото народности или делови од народи во нашето опкружување, ние немаше да имаме независна држава, туку ќе биме составен дел како во минатото на некоја друга соседна држава или повторно распарчана на неколку делови, така да тука сме ние. Ќе ја заштитиме и државноста и се додека има македонци, ќе има и Македонија. И како оди таа заштита? Еве, денеска во интервју за Државната агенција МИА, министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски потврдува дека се во тек разговори со Европската Унија за изнаоѓање на, како што вели тој, трајно решение за интеграциите на Македонија. Информирани ли сте за овој процес и што за Знам би било прифатливо како решение? Не сум информиран за процесот, мора да се разговара, дефинитивно, бидејќи без разговор не може да се изнајде решение. Она што е многу битно во овој момент, дека официјалниот став кој што беше предложен од страна на Знам пред повеќе од две години, денеска стана владин став. и сѐ уште сме на онаа решение, ако има попаметно, секогаш сум подготвен да го слушнам, во делот на промена на уставот со условени амандмани. Тоа е официјален владин став, тоа е став и на премиерот и на целата политичка гарнитура. Да, потребно е да се разговара и доколку има соодветно подобро решение од тоа, а кое што нема да дозволи задирање во националниот идентитет, историски и национален континуитет на македонскиот народ, јазик, култура, самобитност, ќе разговараме. Велите условени уставни измени, може ли поконкретно да им објасниме на гледачите како вие го гледате тоа условување на уставните измени, затоа што изминатиот период слушаме многу идеи како би можело тоа да функционира во пракса? Кој е вашиот план? Тоа беше моја идеја во она интервју на друга национална телевизија, кога бевме на дебата со господинот Таравари. Значи, би пристапиле во промена на уставот, би ги внеле Бугарите во уставот, но амандманите би се имплементирале од моментот кога Македонија ќе стане полноправна членка на Европската Унија. Зошто? За да не доаѓаат други условувања во меѓувреме. Инаку што се однесува до нас во Македонија, ние буквално ги имаме опфатено сите етнички заедници кои што живеат на овие простори и ги имаме ставено во уставот. Не е проблем да се стават и Бугарите и останатите помали етнички заедници, но проблем е ако повторно се продолжи и се негира македонската самобитност и идентитетот македонски, кој што според нас е во континуитет, а според Софија тој постои по Втората светска војна или наводно ние сме одредена измислица или вештачка творевина на тогашната југословенска политика предводена од маршал Тито, кој што на овие простори, мора да признаеме дека направи многу позитивни работи, особено за македонскиот народ. Да, ве разбирам, меѓутоа знаете како велат од Брисел, тие велат веќе има договор кој што е потпишан, на кој што се обврзала државата и државните претставници. Од она што го слушаме, ваква идеја не би поминала во Брисел, како што велите вие, со одложена примена на уставните амандмани, меѓутоа деновиве слушаме за една друга идеја, односно гласање на една резолуција помеѓу политичките партии во собранието, да доколку се случи некоја ново идно условување или вето поврзано со идентитетски прашања, да прекине, односно да се повлечат таквите уставни измени. Би прифатиле ли такво нешто? Видете, како знам? Европската унија со прифаќање на францускиот предлог, кој што сите тогаш збореа за време на француското претседателство дека е француски предлог, а потоа самите претставници на Република Франција негираа дека тоа е француски предлог. Всушност, нашата тогашна влада не доведе во оваа состојба во која што ние сме денеска. За еден билатерален проблем ние разговараме на мултилатерално ниво или со цела Европска унија. И тоа е на маса. Факт е дека тие отстапки кои што тогаш беа направени, поради несериозноста на тогашната дипломатија во тој момент и државниот врв, денеска ве доведе во една инфериорна состојба. Но Европската унија мора да разбере и да свати дека сите тие заложби кои што се содржани во тој документ и во тие преговарачки рамки, всушност ја доведуваат Македонија во подредена состојба. И доколку сакаат и ние еден ден да бидеме полноправна и еднаква членка на Европската унија, а ние сме исто така европејци како што се европејци и во Германија, и во Франција, и секаде. Ние сме се родиле на европскиот континент и тука припаѓаме, тука е нашето место, во евроатлантскиот свет. Значи, ќе мора да ја разберат тежината на оваа одлука. Од друга страна, мора да постои одреден реципроцитет. Ние сме сведоци, а воедно и тие, токму претставниците на Европска унија, дека соседната страна Бугарија не ги почитува токму одлуките на Меѓународниот суд. Што е проблем да се имплементираат самите одлуки, бидејќи ако веќе сте член на Европска унија, вие имате привилегии, но имате и облигации. И затоа сметам дека ако се оди по овој терк, не само Македонија, туку и останатите држави во регионот, кои што се стремат да бидат составен дел на Европската унија, се составен дел на оној пакет од Западен Балкан, како што не нарекоа, ние всушност сите ќе имаме одредени проблеми, бидејќи состојбите или односите на Балканот се такви какви што се со векови, не со децении. Да, јас ве разбирам, меѓутоа ние сме тие кои што бараме прием во Европската унија, нели, ги знаеме од другата страна барањата, затоа ве прашувам дали воопшто знам би размислил за една таква идеја на внатрешни гаранции за кои што се зборува последниве денови? Гаранциите се неопходни, но ајде да го слушнеме предлогот. Јас не сум информиран за овој предлог, немам разговарано ниту со министерот за надворешни работи Муцунски, ниту пак со премиерот на оваа тема, да го слушнеме предлогот, па тогаш ќе го разговараме. За нас е прифатливо се што не придвижува напред, што ќе не стави рамо до рамо со државите членки на Европската Унија на иста маса, но при тоа нема да го загрози македонскиот идентитет, јазик, култура и историски континуитет и секако дополнителни обврски на другата страна за имплементација на пресудите од Меѓународниот суд. Добро, очекуваме официјално да ги слушнеме информациите за такво решение. Господин Димитриевски, изминатиот период бевме сведоци на обиди за нарушување на соживотот во општина Куманово. Вие преку социјалните мрежи најостро го осудивте вандализирањето на просториите на Културно-уметничкото друштво Српски вез во Куманово. Што се случува во Куманово? Видете, мора да констатирам дека, за жал, последните неколку децении Куманово било многу пати мета и обид за дестабилизација. Но свеста на граѓаните никогаш не го дозволила тоа. Тоа не го дозволила свеста на граѓаните, без разлика кој на која етничка заедница припаѓа, или на македонскиот народ, ниту во 2001, ниту 2015, ако се сеќавате, да ве потсетам, 9 и 10 мај сите славеа Ден на Европа и победа над фашизмот, а во Куманово се водеше мини дводневна војна. Дополнително и ваквите моменти, ова не е прв пат да се атакува од страна на поединци на одредена, претходно беше конзулатот, сега во овој случај Културно-уметничкото друштво Српски вез, од страна на одредени поединци. Но тоа се се изолирани случаи, а не организирани случаи. И онаа што ме радува е дека бев известен од страна на МВР дека сторителите веќе се идентификувани и се трага по нив. Во интерес на истрагата не можам да откривам дополнителни информации со кои што располагам, но секако, еве, тука сме и системот и државата покажува дека функционира. Но она што е најбитно е дека кумановци, како граѓани, без разлика кој од кој етникум доаѓа, се имуни на ваквите настани и се свесни дека се ова или моменти на изливи на поединци, или пак можеби и организирани групи кои што работат на дестабилизација на соживотот. Јас ви гарантирам дека Куманово не може да биде дестабилизирано како град, бидејќи стабилноста зависи од сопствените граѓани, од сите кумановчани. На крајот на денот, сите мои кумановчани пијат и кафе и излегуваат во исти кафулиња, кафичи, ресторани, се дружат и живеат заедно. Она што е поголем проблемот е дека децата ни се поделени уште во забавиште и можеби мора да работиме многу повеќе на полето на интеграцијата или мултиетничката интеграцијата, за да научат новите генерации да живеат заедно, а не да бидат раздвоени. И јас како градоначалник се обидувам во рамки на одбележување на сите настани и манифестации, особено на датумите на етничките заедници и негување на традицијата на истите преку културно-уметничките друштва, заедно со Советот на општина Куманово, максимално да дадеме свој допринос и финансиска поддршка за одбележување на тие датуми. Се случило ли да ги двоите? Гледам под вашата објава има коментар: кај беше да ги осудиш кога се скандираше „гасни комори“ за албанците? Па, видете, јас прв ги осудив. Тоа не беше така скандирано. Имаше една националистичка порака на време на натпреварот кога е пуштен во употреба реконструираната спортска сала. И јас прв бев кој што ги осудив таквите скандирања, а мислам дека и поднесена кривична пријава, тоест обвинителството го презема случајот да го работи. Така да никогаш не сум бил субјективен, без разлика што доаѓам од македонската заедница, јас испорачувам проекти во сите делови на градот, кај сите мои граѓани, но при тоа секогаш сум најасно. Оној кој што не го почитува моето државно знаме, државните символи, одбележја и институциите, тој не ја почитува ни државата и тој не му е местото тука. Ако смета дека треба да се однесува така, нека оди и нека живее во некоја друга држава. Затоа што ако не ја чувствува Македонија за своја, тогаш ние имаме сериозен проблем. Ние растеме во лицемерие. Тоа еднаш за секогаш мора да го расчистиме. Како што, впрочем, го споменавте и претходно во претходното прашање. Изговори имаме многу пати. Господин Димитриевски, се случи долго најавуваната владина реконструкција. ЗНАМ го загуби Министерството за правда. Која е причината за тоа? Какво е објаснувањето од страна на премиерот Мицковски или што реално доби, а што загуби ЗНАМ со реконструкцијата? Не, ние не загубивме ништо. Првично тоа беа разговори, премиерот го има полното право да го ја прави реконструкцијата. Мислам дека новата влада е со засилен состав. Нашата стратешка определба на ЗНАМ беше јавна државна администрација и правда, бидејќи правда посакуваат најголем број на граѓани во државата. Таму немаше превземено ништо долг временски период. Испорачавме министер во претходните две години, кој што си ги засука ракавите, многу помалку беше присутен во медиумите, а многу повеќе работеше со различни тимови, на 200 луѓе инволвирани во работата на Министерството за правда како експерти, и таму се изработеа над 35 закони. Ако направите една паралела, претходно за 12 години имате двојно помалку, денеска имате 35 готови закони, од кои што шест ви се донесени и усвоени во парламентот, останатите дел се во владина постапка, а дел се постирани да ги видат граѓаните и сите заинтересирани. Верувам дека таму веќе новиот министер има поприлично средена, завршена работа, треба само да го менаџира процесот на усвојување или донесување на законите во парламентот и претходно оние што не се поминати во владина постапка. Голем број од тие закони имаат и позитивно мислење од Венецијанска комисија, од Европска унија, така натаму. Ние тој процес, како ЗНАМ, за нашето учество во владата, го затворивме. Видете, немаше афери, продавање на нотарски решенија, како што тоа се случуваше во минатото, бидејќи јавна тајна беше дека во минатото се лицитираше помеѓу 100 и 200 илјади евра, такво нешто не се случи. Исто така извршители, нотарските такси беа намалени, значи академијата итекако реформирана, подготвена, значи да испорачува нови кадри, дополнителни, квалитетни во делот на обвинителството и судството, и ЗНАМ тука ја заврши својата работа. Ние решивме како политички субјект да направиме една трансформација и да се вратиме на нашите предизборни ветувања, а тоа е самоодржлива држава, со елементи да се искористи природниот капацитет и потенцијал со кој што располага Македонија, а секако земјоделието има значајна улога во тој сегмент за самоодржливоста на Македонија и да излеземе од едно, да го наречам, можеби грубо звучи, но такво е, бирократско министерство, како што е правда, и да одиме во едно теренско министерство, каде што предложивме наш кандидат за министер, кој што не е само со добро CV, туку првенствено доаѓа од земјоделско семејство и самиот се занимава со земјоделие, дополнително е прилично успешен и реализиран човек и еве го гледаме веќе е на терен секојдневно, разговара со земјоделците, но ги слуша веќе од друг агол, бидејќи и тој ја чувствува тежината на работа. Македонија во минатото имаше министри во делот на земјоделието, особено во претходната влада, на кои што првото вработување им беше министер за земјоделие, без ден стаж, кои што не правеа разлика од мотика и ашов. Денеска тоа не е случај и ќе видиме, ќе му дадеме простор на човекот да сработи, но она што е најбитно за нас како политички субјекти, дека преку делувањето во Министерството за земјоделие, всушност ние се враќаме на концептот за самоодржливост на Македонија. И вистинскиот земјоделец треба да добие можност да ја добие земјата на располагање, управување, обработување и субвенцијата да ја добие како награда, а не субвенцијата да се користи како механизам за обезбедување на финансиски средства на одредени големопоседници на земјиште, кои што многу помалку се заинтересирани за квалитетот на производството и произведените количини, а многу повеќе се заинтересирани да добијат субвенција по хектар навремено исплатена. Тоа е погрешна политика и нашиот министер ќе се соочи со тој факт, па ќе видиме, мислам дека ќе биде итекако успешен, бидејќи е добар познавач на состојбите. Да, тоа ќе го видиме, добро, во право сте кога го зборувате тоа за земјоделието во однос на предизборната кампања на Знам. Меѓутоа, мора да се согласите дека во овие две години некако министерот за правда не успеа да испорача резултати на терен. Не видовме никакво подобрување во однос на довербата во правосудниот систем. Дополнително сега излезе извештајот на Европската Унија за состојбите во правосудството и оттаму изразуваат загрижување во однос на мешањето и влијанието врз правосудството од страна на владини претставници. Па, видете, не би се сложил со вас, затоа што да направите реформа во правосудство потребно е време. Но основата е направена веќе. Законите се изготвени. И законот за судска служба, и законот за јавно обвинителство, и сите оние битни закони веќе се донесени и се на сила. Ако се сеќавате, се врати фамозниот член 353 со кој што беше направено само амнестирање, не би се сложил со фактот дека Филков бил лош министер. Едноставно, тој си ја одработа својата работа во тоа министерство и за многу крус временски период, заедно со неговиот тим, ги изработија сите овие закони кои што денеска се Сакате да кажете, резултатите доправо ќе стигнат. Да, а што се однесува до враќањето на довербата во правосудниот систем, многу малку луѓе во државата знаат дека тој не зависи од министерот за правда, тој зависи од претседателите на судиите, од Републичкиот судски совет, од Советот на јавни обвинители. Значи, тоа се механизмите кои што всушност ги диктираат темпото и начинот на работата на овие независни институции или третата независна обвинителско-судска власт во државата. И за тоа е потребен процес. Но вие ако имате добра академија, со добра програма, која што ќе вади добри кадри, потребни се нови кадри и во судството и во обвинителство. Кога ќе дадете дополнителна награда финансиска за судиите и за обвинителите, за да не се зголемува, туку да се намалува и сузбива реалната корупција која што е присутна во судството, тогаш ќе имате поквалитетно судство. Но сето тоа да се заврши, потребно е да се донесат одредени закони. Филков најголем дел од тоа го направи. Сега новиот министер е на потек, јас му посакувам успешна работа, прилично писмен човек, доаѓа од светот на науката и верувам дека доколку продолжи таму каде што застана господинот Филков, ќе има исклучително добри резултати. Господин Димитриевски, реагиравте на социјалните мрежи по објавата на последното истражување на јавното мислење, според кое Максим Димитриевски има доверба од 2,5% од испитаниците, а Знам има доверба од 3,6%. Зошто мислите дека не се реални овие податоци кои што беа објавени на 4 јули? Па сега ќе ви кажам, многу пати сум кажал дека најдобрата анкета се изборите. Ние имавме избори пред некаде 9 месеци и се видоа бројките какви беа во тој момент. Дополнително, кај нас во континуитет анкетите се користат за креирање, а не за сондирање на јавното мнение. И ќе видите одредена анкета вака лиферувана во јавноста преку одреден портал, која што е, претпоставувам, нарачана од самиот портал, од одредена агенција која што работи за некој од големите политички партии, ќе ви се сервираат бројки со кои што всушност ќе се креира јавното мнение. Од друга страна, ја гледав таа анкета, ги видов бројките и видете, случајно имам правено анкета за Куманово, не јас, по нарачка на NDI, чии што резултати ми беа соопштени, многу порепрезентативна од таа теренска анкета на 1054 испитаници за Куманово, работена некаде неполни два месеци. И таму бројките кажуваат, Знам е 18, ВМРО-ДПМНЕ е нешто по 14, СДСМ е нешто над 6, Левица е околу нешто по 3, ДУИ и ВЛЕН се околу 4%, и сега кога ќе ги земете тие релевантни бројки и ќе ги споредите со овие, излегува дека бројките, всушност, кои ги има во Куманово, се многу помалку прикажани на таа анкета и затоа се сомневам, но на крајот на денот, Знам е помеѓу граѓаните, во делот на работното лето, се соочуваме и со нашите членови и симпатизери. Сме единствена партија во моментов која што води една таква постапка и сака да ги слушне граѓаните. Разговараме со граѓаните и кога и да се изборите, дали утре, дали редовни, ќе ја видиме реалната анкета, како, каде сме, како сме и колку сме. Колку е тоа, ама Знам треба да биде Македонија, нели, не Куманово. Да, така е, но репрезентативниот примерок, видете, Куманово учествува во делот на вкупните бројки со над 5%, бидејќи има 100.000 жители. И сега, ако направите проста математика, таа анкета што е прикажана тука ви паѓа. А доаѓа од иста агенција. Тоа треба да го објаснат, зошто е тоа така. Но видете, системот, ќе си платиш анкета, ќе си ја лиферуваш, функционира во оваа држава подолго време. Можеби граѓаните тоа не го знаат, но вие како новинарите, како добро го знаете овој метод кој што го употребуваат многу често големите политички субјекти, бидејќи имаат и голема логистика, да креираат јавно мнение. На крајот на денот ќе дојдат изборите, ќе видиме кои сме, каква сме. Малите политички, средните политички партии немаат такви ресурси да испитуваат секој месец јавно мнение, бидејќи една таква анкета ви е околу 300.000 денари. Една теренска анкета може да биде и над 600.000 денари. Ние не располагаме со такви ресурси за да плаќаме такви скапи анкети. Важно е дека вие сте подготвени за избори кога и да дојде. Ние видовме нашата анкета, реално се соочивме, значи бевме во осум града и тоа од септември ќе продолжи, разговараме со нашите членови, тие се мотивирани и така натаму, без разлика на сите оние обвинувања кои што доаѓаат од опозицијата, те сме биле предавници, те вакви сме биле, јасно е, ние расчистиме со нив и јас како Максим и раководството на Знам во моментот кога тие беа апсолутна власт, поради тоа што не се согласуваме за суштински прашања по однос на тоа како во тој момент се водеше државата. Да, тие велат дека повеќе не постоите како партија. Дали постоиме или не, бројките се реални. Знам немаше ниту еден, денеска има 45 советници. Знам немаше пратеници, денеска има пет, во минатото и шест, за жал, не беа сите подеднакво отпорни на понуди и денеска се гледам во други редови, а се претставуваат како независни, но тоа го оставам на нивото на нивната политичка култура, дали барем ќе се извинат на граѓаните кои што дале поддршка за нив и гласале на избори за Знам и всушност тие го добиле мандатот така. Господин Димитриевски, благодарам многу за гостувањето. Беше чест.